Добро вечер. Со акциите на специјалното јавно обвинителство во последните 24 часа слободно можеме да речеме дека отпочна битката со времето. Битка која се изведува низ формалности од технички процедури кои веројатно и стојат на патот на судската наредба за СЈО да може да влезе и да ги собере потребните податоци кои веројатно се неопходни за отпочнување на судскиот процес пуч кој е закажан за 1 ноември. Паралелно со тоа, уште две најави на специјалното обвинителство денеска за отварање истраги, едната за музеот на ВМРО и другата за објектот Сончев град. Промптно веднаш пресконференции на поранешниот министер за транспорт и врски и актуелната министерка Канчевска-Милевска. Што се однесува до првата важна тема, која веројатно ги покри најавите за оваа пресконференција за истрагите на обвинителката Фатиме Фетаи, интересно е да се напомене дека уште минатата година, кога групата на Прибе експерти го подготвуваат својот извештај кој ќе влезе како дел од Пржинскиот договор, таа група која релативно кратко престојува во Македонија, веднаш ги детектира вистинските проблеми кои што се однесуваат до ингеренциите на Управата за безбедност и контраразузнавање. Она што изречито го заклучува експертската група на Прибе е дека Управата за безбедност и контраразузнавање не треба да има никаква можност за директно пресретнување. Системите треба да бидат преместени во телекомуникацијските оператори, кои ќе ги пренасочуваат сигналите до надлежните органи само с подобиена релевантна судска наредба. Ова е можеби клучниот момент поради кој сега во заднина се води битката во Управата за безбедност и контраразузнавање, бидејќи очигледно е дека тој така наречен диспечерски систем преку кој поминуваат записите кои ќе треба да потврдат дали освен посебните истражни мерки, Управата за безбедност и контраразузнавање закачила безброј луѓе во процесот на снимање и следење кои што опозицијата ги презентираше во вистината за Македонија. Се разбира дека во таа битка да се проверат списоците на оние кои што се следени во посебни истражни мерки, ќе ги открие записите или логовите на сите останати пресретнувани комуникации кои веројатно ќе и олеснат на специјалното јавно обвинителство да дојде до вистината кој прислушкувал. Вечерва мои гости на топ тема се адвокатот Александар Туртевски, добро вечер. Добро вечер. Советник во специјалното јавно обвинителство. Драган Малиновски, добро вечер, адвокат, антикорупционер. За мене важен во оној дел дека вие сепак работевте на ревизијата на општина Центар околу дел на објектите од Скопје 2014-та и Саше Димевски, новинар. Вие во нашата приказна за вечерва влетувате поради денешната пресконференција на председателот на Судскиот совет, која исто така имаше некакви драматични размери во својот повик да биде заштитена независноста на судиите од непримерениот упат на специјалното јавно обвинителство. И да тргнеме, да речеме, од таа пресконференција која денеска падна малку во сенка со оглед на оваа битка околу Управата за безбедност и контраразузнавање. Во овие 25 години, веројатно, откако Судскиот совет постои во ваков совет или поизменет од претходниот, ова е прв ваков собир на кој председателот на Судскиот совет во присуство на останатите председатели на сите судови, кои се само климачи со глава, одржа една таква пресконференција во која повика на една борба и само фалеше на крај да рече: другари, станувајте, зимаме пушките, одиме во планина да се избориме за вистината, за правдата, за независноста, бидејќи овде толку сме загрозени. А тоа се истите тие правораздатели кои во изминатите 10 години излегуваа од така нареченото фамозно тефтерче кое го слушавме низ бомбите. И истите тие денеска велат дека им била загрозена независноста, и тоа во прв ред од специјалното јавно обвинителство кое повикало 5 суди на управниот суд на разговор, и второ од медиумите. Денеска и медиумите беа представени како најголемите непријатели на правосудниот систем. Јас навистина не знам што толку Судскиот совет се најде погоден од пишувањата на било кој медиуми или анализирањето. Мојата претпоставка, тоа беше едно од прашањата кои му ги поставив на господинот Караджовски, дали тоа што една од судијките на управниот суд, која влегува во овие 5 суди,
е неодамна избрана за судија на Врховниот суд и се очекува да биде новата претседателка на судот. Токму тука во овој период ги најде во небрано, па да не почнат да се јаловат плановите околу тоа кој ќе го води судскиот, односно Врховниот суд, излегува со ваква пресконференција. Во овие 20 години или додима во последниве 10 години има разрешено преку 40 судии и тоа дел судскиот совет ги разреши токму поради нивна одлука, како што вели Караджовски, досега било невидено за одлука да се одговара. Па и јас ќе ви го споменам советот од апелациониот суд Виолета Дума, Джилвиджиев, кои беа разрешени поради одлука. Јордан Митриновски беше разрешен токму поради одлука. Дали да се промени куќниот притвор на Бајруш Сејди и останати. Че ние сме имале примери каде што судиите од прекршочниот суд во Скопје беа апсени со лисици, па судскиот совет не најде за сходно да излезе да каже дека тоа е атак на судството. Формулацијата која што беше користена е дека прекршен е уставот, кој му гарантира на судијата дека не може да биде повикан на одговорност поради изречена судска пресуда или одлука. Во известна смисла тоа е точно, но повредите можат да бидат направени или најчесто сега обвинението е дека се правени во некакви корупцијски спреги или од тефтерче и понарачка и искажани токму низ судските пресуди. Овие 5 судии од управниот суд, меѓу другото, се повикани во специјалното обвинителство поради веќе поради обвинението или отворената истрага во врска со изборите во општина Центар 2013 година. Веројатно затоа е нејасно како може претседателот на судскиот совет да смета дека не може да одговара судија за одлука за која може да има докази дека таа е коруптивна, дека таа е донесена под притисок или дека таа на било кој начин е спорна. Меѓу другото, тоа е основата поради која и судскиот совет ги разгледува и понекогаш со ингеренција разрешува судиите. За оние кои подолго паметат, само да ги потсетам дека претседателот на тогашниот управен суд Исамедин Лимани, сегашен врховен судија, даде оставка после ваквата одлука, каде што имаше прегласување за Струга, Центар и Струмица, и кажа дека ова е упад во независноста на судството, ја напушти претседателската функција, за кратко време подосна беше избран за судија на Врховниот суд. Веројатно сите забораваат дека тој јавно излезе и посочи на ваквата одлука уште тогаш. Дали и како, по која линија понатаму беше награден во повисок суд е друго прашање за кое вечерва мислам дека немаме ни време да го отвораме. Меѓутоа, ниту тогаш судскиот совет, ниту во периодот кога специјалното јавно обвинителство ги отвори истрагите, не најде за сходно да реагира и затоа моето прашање беше зошто не реагира на истрагите кои Оделението за организиран криминал, односно Основното обвинителство за организиран ги води против 20 на други судии. 3 судики од Струга, од Кочани, од Куманово, па ние имаме осудени судии во предмети кои се водеа како Бајруш 1, 2, ППЛ, Бачило, значи досега имаме судии за кои дури не сме слушнале дека се воделе постапки заедно со бивши градоначалник на Струмица, заедно со Гевгелија Велес. Значи имаме преку 20 судии кои биле на обвинителна клупа. И сега наеднаш судиите од судот за прекршоци плюс судиите за кои се уште постапката се води пред судот во Битола, бидејќи беше иземен Скопскиот суд, што беше преседан сопствените колеги да ги судат колегите, но ни тогаш судскиот совет не најде за сходно. Денешната пресконференција, ако се гледа визуелно, тоа беше една таква траорна атмосфера во која претседателот, освен што новинарските прашања не му се допаѓаа, па ги нарекуваше на различни начини или се обидуваше да ги одбегне, тоа беше ситуација каде што пред секој или после секое прашање подголтнуваше, пиеше вода, а неговите колеги беа буквално влезени во самите фотели и мислам дека сакаат да се скријат под маса, бидејќи беа доведени од сите судови во Република Македонија, од Струмица до Струга и дојдени само за да бидат декор на една атмосфера во која мислите дека е потоп и од утре нема ништо, со исклучок на претседателката на Врховниот суд, што во целиот контекст на мои, твои и ваши, како што знае судството да биде поделено, дава па една светла точка, веројатно таа до крајот на нејзиниот мандат, лута затоа што не отиде во Страсбур и така натаму, може да донесе некои одлуки кои ќе бидат контра на ова што денес го зборуваше Караджовски. Мандатот на претседателката е стена се уште две почетокот на декември. Господин Тортевски,
денеска се разменија премногу квалификации од едната и од другата страна. Повеќе од јасно е, председателот на судскиот совет вели дека нема доволно информации за да навлегува и коментира како е возможно државна институција да не е подготвена да изврши судска наредба. Но дали за вас за почеток е изненадување дека Весна Демишкова сепак одлучи да ги отвори вратите на специјалното јавно обвинителство да може по две барања да влезе во управата за безбедност и контраразузнавање? За мене не е изненадување дозволата, наредбата која што издаде судијата Весна Демишкова, заради тоа што тоа е нормална работа која што секој судија би требало да прави во нормален систем. Ова само покажува колку нашиот правосуден систем е урнат. И кај нас е вест кога судија му дозволил на специјално јавно обвинителство, му дал наредба и дозвола да влезе во одредена институција. Но ќе се согласите, тоа е навистина изненадувачки, бидејќи е неверојатно дека истата судика одеднаш се наоѓа на насловните страници како дамата која им ги отвори вратите на другите дами. Пак нормалноста станува, како се вели... Не нормалноста станува вообичаено, а нормалноста станува преседан. Тоа е нашата трагедија. И тука ги слушаме потоа шпекулациите. Добро, како можеше ова да се протне покрај Панчевски, кој што се уште го има актуелниот мандат, па некои ќе ви речат, па проверете добро, малку пат до Лондон, отсуство на Панчевски од Македонија и веќе ќе добиете мал процеп во кој е возможно да се отворат вратите за ваквата. Нашиот систем пропадна од луѓе без интегритет. Доколку луѓето кои што ги сочинува институциите има интегритет, немаше да пропадне вака. Ако, например, во УБК имаше службеници и ако дојде некој да му каже од утре ќе ги прислушкуваш овие сите без наредба и ако тој рече јас давам отказ и излегувам на пресконференција, тогаш целиот тој проект ќе пропадне. Или ако некој политичар му се јави на началникот на УБК и тој тоа истото го направи, тогаш тој систем нема да функционира. Ако такви пим мерки, условно кажано пим мерки, стигнат до судот, ако судот ги отфрли веднаш, тогаш се демотивира вршењето на криминал. Значи, ние пропаднавме заради тоа што луѓето воопшто нема интегритет, со тоа и институциите нема интегритет. Во случајот се најде судија кој што има, значи, собствен интегритет, кој што не може да помине преку ова, заради тоа што знае дека клучното прашање, кое што не оптеретува неколку години, преку оваа наредба може да почне да се разрешува. И мислам дека е сосема нормално, за мене не е нешто спектакуларно ова што го направи господјата, спектакуларно е од причина што никој друг досега такво нешто не направи, меѓутоа тоа само покажува колку бил урнисан нашиот правосуден систем. Има многу елементи кои се разбира не можеме ние да го составиме мозаикот, бидејќи информациите кои едва и протекуваат до медиумите реално не може да создадат вистинската слика. Добар дел од тие информации се класифицирани, за добар дел во интерес на истрагата едната страна лиферува скромни податоци, но за мене само наблюдувано логички. Овие информации, како што вели обвинителката Јанева, и се неопходни за да стигне до вистината кој прислушкувал. Тоа рочиште на кое што треба да го слушнеме исказот на Јанева или првото нејзино обвинение во предметот Пуч е закажан за 1 ноември. Но тој всушност е презакажан од еден друг термин во кој Јанева тврдеше дека е апсолутно подготвена да го изложи своето обвинение, со додавка дека се одложи судењето поради отсуство на еден од поротниците. И сега за мене малку е нејасно зошто денеска барате после молчење, како што велат, од март до буквално сега, ако веќе претходно сте тврделе дека сте подготвени да влезете во предметот Пуч и да го застапувате пред судот? Видете, секој предмет си има своји добри и лоши страни. Секој предмет треба да биде безпрекорно сработен за да представува доволно добра основа, појдовна основа за одредена постапка. Ако, например,
Јас условно кажано, мислам сега ќе нагаѓам заради тоа што за Пуч немам информации и не учествував на никаков начин во Пуч, меѓутоа ако имате вие тврдење дека имате шпионажа за одредена дека шпионажа некој извршил кривично дело, а не сте ја навеле државата во чија што полза е извршена шпионажата, тогаш вие ги немате основните елементи на делото. Или, например, ако имате кривично дело присилба врз висок државен функционер, меѓутоа во описот сте го дале претходно дека присилбата е нанесена на начин што на тој државен функционер сте му кажале имаме вакви разговори кои што се голем срам за Македонија, за државата, за нашиот безбедносен систем и за тебе лично, би било добро да дадеш оставка за да не ја резилиме државата. Тука нема елементи на тоа кривично дело. И тогаш веќе отпаѓа потребата да се изврши вештачење и да се утврдува кој што прислушкувал, заради тоа што во старт ги немате основните елементи за кривичното дело. Например, тоа е било како за убиство, да имате теза дека некој е убиен, и го имате ножот и го имате пиштолот, меѓутоа тој човек шета тука. Тогаш, значи, ви недостасува елементот лишување од живот. Во случајот, по мене, не знам јас на вистина како ќе одлучи Катица и незиниот тим во однос на Пуч, меѓутоа, она што јас го чувствувам таму, сметам дека во старт е сосема погрешно поставено и недостасуваат основните елементи на овие кривични дела. Значи, немате за шпионажата, немате во полза на која држава, не можете вие да кажете дека на имагинарна држава, во полза на имагинарна држава било прислушкување и шпионирано, а дека на висок државен функционер сте му се заканиле со тоа што сте му кажале треба да поднесеш оставка, тоа ние секој ден го правиме. Тоа не е тој елемент. Тоа кривично дело би можело да биде извршено ако децата на тој висок функционер му се некаде во подрум под закана дека некој ќе го убие, или ако со некои други средства на незаконски начин се врши влијание тој да поднесе оставка. Меѓутоа, ако опозицијата со легални средства врши притисок да тој функционер кој што е длабоко влезен во криминал поднесе оставка, тоа не е противправно. Господин Малиновски, вие сте еден од адвокатите во Пуч на Ѓорги Лазаревски. Веројатно вас и посебно ве интересираат детаљите за подготвување на одбраната. Специјалното јавно обвинителство вели дека она што го бара сега во Управата за безбедност и контраразузнавање се круцијалните докази. Има влез кој што, барем по информациите до сега, првата работа им е обезбедена и може би ќе трае малку подолго, а тоа е увид во книгата за евиденција на податоците на лицата кои биле под посебни истражни мерки 2008-2015 година. И проблемот е околу увидот во компјутерските податоци на броевите кои што биле следени за да се направи споредбата дали освен овие кои биле на посебни истражни мерки низ системот поминале и броевите за кои што опозицијата тврди дека се случиле внатре во Министерството за внатрешни работи. Ако можеме да поедноставиме, сега битката е околу некакви системи кои се диспечерскиот центар во Управата за безбедност и контраразузнавање. Обвинителството тврди дека е уништена опрема, дека таа е пресувана, рециклирана, правена, но ова е тој спроводник преку кој морале да поминат записите на се што било закачено во Министерството за внатрешни работи, односно во управата. Дали во таа смисла веќе прифатената одлука за Звонко Костовски
упатува на заклучокот по неговото лично признание, без оглед дали тоа е изнудено, дали тоа треба да служи за докажување дека се работи за друг нарачител или странски служби, но сепак во основниот вординг на неговиот исказ е да, тоа се случи во Министерството за внатрешни работи и дури опишува кои телефонски броеви тој лично ги закачил за слушање. Како е можно тогаш овде кога се води оваа битка, дека сега е проблемот да се проверат посебните истражни мерки, кога веќе имаме признание со пресуда дека таму се случувало закачувањето на дополнителните телефонски броеви кои се надвор од овие мерки? Видете, по однос прво кој прислушувал, како прислушувал. Мислам дека апсолвирано е прашањето дека не се работи за странски служби. Значи, самото обвинителство на Марко Зврлевски, значи одделението за обвинителството за организиран криминал и корупција, кога го почна случајот Пуч, со своето обвинение го демантираше премиерот тогаш. На кој начин? Затоа што според обвинението, Звонко Костовски и останатите прислушкувале па ги дале на опозицијата. Значи, тоа де факто значи дека немам никакви странски служби да прислушкувале, туку тоа е наш домашен производ во УБК. Значи, тоа е факт дека таму се прислушкувани сите разговори и следени комуникациите. Недвосмислено тоа го потврдува и извештајот на Прибе, и ја не гледам тука повеќе спорно што е. Повторно велам, тоа е обвинението поднесено од обвинителството под раководство на Марко Зврлевски. Јас се сложувам со дилемата пред која беше исправено специјалното јавно обвинителство кога го презема овој случај, бидејќи од доказите кои беа таму и кои се уште стојат, никаде не може да се види дека навистина овие луѓе прислушкувале. Може би технички Звонко бил на апаратурата како администратор на техниката, меѓутоа сите наредби, сите внесувања и сите тие биле правени од луѓе кои биле раководни лица во УБК. И токму тоа е прашање сега на докажување кој како го направи. Сега, знаете, од денешна гледна точка може би многу тешко некои работи ќе може да се разоткријат, бидејќи опремата била сечкана, исечена и уништена, затоа имаме и посебен предмет кој се води во специјалното јавно обвинителство. Меѓутоа, само да подсетам, извесно време пред да се уништи таа опрема, одбраната во Пуч, конкретно, лично има поднесено барање до јавното обвинителство, тогашниот јавен обвинител кој го водеше предметот, уште во фаза на истрага. Ве молиме писмено, значи да се обезбеди опремата, да се извештачи ова што сега го бара СЈО, тогаш беше барано, да се извештачи опремата, да се извештачат евиденциите буквално кои биле и да видиме од една страна колку имаме снимени разговори, од друга страна колку имаме наредби за дозволено снимање. Разликата е недозволено снимање. Меѓутоа, тогашното обвинителство зазеде став дека нема потреба од вештачење, дека се е докажано и се дојдовме сега во оваа ситуација непосредно после тоа опремата воопшто и да се уништи и да имаме проблем во докажувањето. Така да мислам дека сега напорот на специјалното јавно обвинителство е добро фокусиран, да се утврди кој и на кој начин ги следел комуникациите. Бидејќи, мислам, не сме мали деца, несериозно е да се поверува дека еден или двајца администратори може да го урнисат системот во толкав период и во такви размери. Мислам, тоа е повторно во полемиката. Системот нема да го дозволи, самиот систем. 800.000 разговори, да. Денеска повторно, ако претходно тоа биле неколку поединци кои се одметнале од контрола, беа Звонко Костовски, претходно во еден период Ѓоко Лазаревски или кој е во нивната предпоставена хиерархиска врска до Верушевски, го правеле тоа. Денеска всушност, кога функционерите во Министерството за внатрешни работи зборуваат во смисла на одбрана на безбедносниот систем и се бранат од непримерениот упат на Катица Јанева, која дошла да прави политичко шоу, отишла на кафе прво со министерот Спасовски, веројатно таму го договориле пучот. Одгледавме и по некои фотографии на
алфите кои внатре во кругот, морам да признам, изгледа прилично непримерено таа фотографија, но тоа веројатно не е дел од нашиот вечерашен разговор. Прашањето дека повторно сега запнува, вели, токму во овој момент, 2 службени лица се на пат, а тие се единствените што можат да пристапат до системот и да овозможат, како што вели директорот Атанасовски, целата постапка да заврши без ризик за безбедносниот систем на државата. Како е можно во исто време директорот, кој што единствено знае, тоа е веројатно службена тајна, каде се двајцата, вели дека се надвор од земјата, каде се двајцата службеници и дали е можно системот компјутерски, кој може да биде подложен и на хакерски упад, да биде оставен без ниту еден човек кој може да го сервисира. Еве, не за потребите на Катиса Јанева, да го сервисира за потребите на безбедносниот систем. Очигледно дека кај нив настана паника вчера и во таа паника тие сега се обидуваат да купат некакво време. Меѓутоа, воопшто не е нормално, макар што во таа служба очигледно имало многу ненормални работи, кога може 22.000 луѓе да бидат прислушкувани, а истовремено да ви влезе наоружена банда од 45 луѓе, најпрвин да нападне караула, да се вооружи, да стигне во центарот на Куманово, да се забарикадира таму, да копа ровови и пролази помеѓу куќи, а службата да не ја лоцира. Значи, таа служба очигледно била запатена со други работи. Со други работи. Е сега, одеднаш, кога СЈО оди во контрола таму, за да и формално се потврди ова што колегата Драган го зборува, одеднаш единствените двајца кои што го имаат паспортот не се во Македонија. Што би се случило, например, ако тие се разболат нешто, не дај Боже, еден месец или не знам што им се случи таму и ги нема. Тоа значи би бил распад на целокупниот безбедносен систем. Јас едноставно во тоа не верувам. Дека тоа се премногу случајности на едно место. Случајно 5 началници се сеа на боледување, случајно никој не може да го отвори, значи да влезе во системот и да ги извлече разговорите кои што СЈО ги бара и се бара представник на производителот со практично искористување на една измислица дека воспротивно може да падне целиот систем и да прекинат постапките во однос на многу сериозни терористи кои што ние ги следиме. Тоа е приказната која што се обидуваат да ни ја Не мора да значи дека е приказна. Не мора да значи дека е приказна. Тие имаат навистина обврска да се грижат дека поради обврските кои произлегуваат од овој налог, тие мора да ги обезбедат оние активни сега посебни истражни мерки кои се неопходни. Меѓутоа, од таа причина тие мора да имаат 2 системи. Сега во УБК има 2 системи. Значи, едниот кој што цело време следи и работи, а другиот е резерва во случај ако првиот киксне или нешто се случи. Значи, тие мора да имаат техничка можност од првиот, ако го исклучат првиот, да го вклучат вториот. Или ако првиот се расипе, да го вклучат вториот. Меѓутоа, тие не покажуваат никаква спремност и сега тие велат дека ние воопшто немаме представа што ќе се случи ако било што направиме во тој систем. Меѓутоа, по мене, тоа апсолутно не е точно. Заради тоа што, например, во овие мега предмети кои што беа на организиран криминал, на обвинителството за организиран криминал, имаше 70 луѓе кои што беа прислушкувани, имаше по 400, по 500 разговори. Тие, во моментот кога се носени во судот, значи тоа е истата процедура ние која што ја бараме сега практично. Извадете ги овие 400 разговори за да можеме да ги доставиме до судот. Нема никаква разлика дали се доставува до организиран криминал или се доставува до специјалното јавно обвинителство. Ама вие тоа така мислите? Ние мислиме, праксата покажува дека очигледно има разлика и дека има двојни аршини. Меѓутоа, таа разлика со толку провидни и смешни оправдувања се прави, да тоа на секого му е јасно дека практично се купува време. Меѓутоа, тоа е сето тоа толку глупо и
значи неодбранливо, што единствено можеби само Оливер Андоновски може да се обиде да го брани, кој што наеднаш стана експерт, па дури и оваа емисија денеска му беше под чест да дојде заради нашата нестручност овде, заради тоа што тој за еднодневното министрување очигледно стекнал огромни знаења од безбедноста и веќе му е под чест да гостува на емисии каде што ние Јас не трошам време обично во емисиите какви биле дневните комуникации, кога сме поканиле, оно и што ние што ги имате во студио, да, беше обид да биде тука Оливер Андонов, но вие не сте ниво за дебата, тоа е одговорот. Димовски, ако ги гледаме сите соопштенија од денеска и оваа јавна полемика која всушност ја изведуваат директорот на Бирото за јавна безбедност и дополнителниот заменик министар чии што ингеренција се исклучи во прашањата врзани за изборите. Станува јасно дека Атанасовски како да не се меша во сопствените работи, тој не е централната фигура како предпоставен на управата за безбедност и контраразузнавање. Ве упатува ли ова на заклучок дека ако е ваква битката при судски налог на државна институција да дојде и да собере тоа што е потребно за судски процес, дека денеска оние кои што во парламентот чекаат да добијат безбедносни сертификати за да можеле да ја контролираат фамозната Управа за безбедност и контраразузнавање, станува сосема јасно дека никогаш не би можеле да стигнат до вистинските работи кои можат да им расветлат што се случува во институцијата која што тие инаку по описот би требало да ја контролираат. Мене апсолутно не ме изненадува, бидејќи ако вие било кој знаете дека сте направиле валкани работи, ќе се обидете да ги скриете на секој начин. Обично тоа е така во последните мигови, кога буквално на секој чекор правите сопки за да не дојдат до вистината. Моето денешно прашање до специјалното обвинителство беше дали по закон тие имаат право да направат безбедносни проверки и да видат дали овие двајца за кои зборувавме ние вечерва на вистина се надвор од Република Македонија. Ако само тие двајца ги имаат безбедносните лозинки, мене на вистина во денешно време ми се поставува прашањето дали тие можат намерно, ненамерно, под притисок на друг, под закана уцена, од таму од каде што се да навлезат во системот, а СЈО, како што објасни обвинителката, се наоѓа на втор спрат во некоја друга просторија од каде што ни гледа, ни слуша што се случува, па утре да кажат дека некој влегол и ги избришал податоците. Ова за кое говоревте, ние директорот на Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање или управата сегашна, го запознавме, да речеме сега, вчера, денеска или од некои фотографии каде што бил претходно на некоја функција. Тој е поставен релативно пред неколку месеци и навистина е лик за кој барем во новинарските кругови не се слушало, ниту пак се знаел кој е. Ова што го зборувавме во контекст на наридбата од судиката Димишкова, јас пишував, таа е судијата која оваа служба за која таа дала налог да се провери внатре е следена и има службени белешки како влегува во резиденцијата на американскиот амбасадор во Скопје. И таа е сменета од одделот за организиран криминал токму после ова. Дури председателот на судот не само што е прашувал што бара кај американците, тука е прашувал што бара во Врховниот суд, што значи дека службата не само што ги следела илјадници луѓе, туку таа следела и судии кои по сила на закон не смеела да го прави бидејќи не биле предмет од интерес со легално примерки, обезбедени и така натаму, како што зборувавме претходно, освен ако не биле во некакви криминални активности. Само да направиме паралела, во 2001 година во тогашното прислушување, тогашниот судија и овој јавен обвинител кој е денеска, Марко Зврлевски, тој го водеше тој предмет, веднаш упаднаа во Телеком и се обидоа да направат попис и вештачење на таа опрема. Вештачењето го правеше еден професорите на електрофакултетот и веднаш таму службите во Телеком му објасниле како доаѓале водовите, кој колку слушал, кој колку во минута можел да прикачи. Ако го следевме денешниот прес на обвинителката, односно одговорите на Ленче Ристовска, ние добивме впечаток дека опремата на операторите се наоѓа во УБК. Нешто што не е дозволено и за кое треба операторите сериозно да дадат податок зошто и дозволиле на управата за безбедност и контраразузнавање да раководи со нив и буквално што сака да прави. Тоа што Оливер Антонов влегуваше во управата, јас навистина не знам дали човекот има безбедносен сертификат, веројатно добил во времето кога беше еден ден министер, меѓутоа ако на такви личности им е дозволено да влегуваат и не знам што би правеле со таа опрема, јас сериозно од вчера, од денеска, се прашувам како функционираме.
Затоа што не е во прашање доведена одговорноста на тројца или 5 луѓе во таа управа. Некој сигурно ќе одговара утре и за уништената опрема, па дури и за попречување на правдата. Искрено се ја очекува вчера тие алфи за кои вие пред малку зборувавте за таа фотографија, по налог на министерот да ги уапсат сите тие кои попречуваа правдата. Тогаш ќе бевме сигурни дека има некакво влијание. Јас ќе замолам само овдека мораме да направиме пауза за... Луѓето сметаат и очекуваат такво нешто, меѓутоа за да може да се покрене тоа кривично дело, треба службените лица да бидат спречени со физички, со употреба на сила или со закана. Значи, беше направено се, меѓутоа до закана и до употреба на физичка сила не дојде. Точно знаеа со кои средства можат да ги попречуваат во работата, меѓутоа не ја пречекорија границата на кривичното дело. Еве денес не им дозволиле да влезат. Тоа беше една од најновите информации. Овде ќе направиме пауза за... не влегува во кривично дело. Пауза за реклами, па потоа ќе продолжиме со деталите. Господин Малиновски, уште малку ќе се задржиме на овој случај, па ќе ги анализираме останатите два на специјалното јавно обвинителство кои денеска ги промовираше обвинителката Фатиме Фетај, двете истраги кои ги отворат. Но овој блок сакам да го завршам со важната поента која денеска, тоа што подсетува Димовски, ја дознавме од специјалното јавно обвинителство, а всушност сме заборавиле да ја прочитаме сосема извесно во препораките од Прибе. Тие веројатно констатираат дека навистина, како што вели денеска обвинителката Ристовска, како е можно правата за безбедност и контраразузнавање кај себе да чува нешто што е туѓо и да смета дека денеска, кога е веќе проблем што да се прави со тој систем и проверката на компјутерските податоци, тие да тврдат дека никој кон нив не може да пристапи, освен представниците на операторот или производителот на опремата Ериксон, па се губи време да се добие дозвола и да се прават уште дополнителни потези кои губат време и можеби неповратно шанса за сокривање на некакви траги. Иако добро упатените велат дека записите или трагите можат да се вратат повторно назад, доколку во игра се сериозни експерти кои што тоа знаат да го направат. Можете ли да констатирате дека вие до овој момент во процесот Пуч сте во ситуација како адвокат кој не може да располага со еднаквост на оружјата, бидејќи денеска е повеќе од јасно дека управата за безбедност и контраразузнавање е таква тврдина во која дури кога во процес треба да браните, вие не можете да ги добиете елементарните докази кои ви се важни за одбрана. И дека уште дополнително бедемите околу тврдината ги брани директорот на Бирото за јавна безбедност, дополнителен заменик министер, а не хиерархијата во управата за безбедност и контраразузнавање, која е всушност одговорна за чување на безбедносниот систем од овој аспект за кој што говориме. Знаете што, слушајќи го вашето објаснување или вовед во прашањето, ми дојде на ум една идеја која имав уште во фаза на истрагата додека беше за Пуч, имајќи го предвид новиот концепт на Законот за кривична постапка, каде што на одбраната или на бранителот му се дава можност и тој да прибира докази од институции или така натака. Едно време ми дојде на памет на сулуда идеја да се обратам до управата за безбедност и контраразузнавање и да барам некакви докази во ова насока за која вие говорите, околу опремата и така натака. И се сложуваме дека може да претпоставиме како ќе изгледаше тој обид. Јас се сложувам да се каже дека нееднакви со оружјата е благо речено, бидејќи обвинителството имало нешто пред себе, го имало доказното средство, го имало средството со кое е извршено кривичното дело. Тоа е исто како да имате убиен леш и имате пиштол тука и сега пред да почне судењето, зимате пиштолот, го дават у топилница да се уништи крунскиот доказ со кој е извршено кривичното дело. Затоа јас мислам дека тука нема некои случајности, се плашам да има и некоја синхронизираност, што не знам, времето ќе покаже како било. Меѓутоа факт е, се сложувам со вас дека е апсолутно недозволиво таа опрема да биде таму лоцирана и операторите да бидат комплетно исклучени од тој процес, значи својата опрема ја дале таму и тие бидат исклучени од тој процес без никаква можност да следат што се случува.
Прво да тргнеме од аспект на коминтент. Ние сме сите коминтенти на тие оператори, имаме мобилни телефони и ние сме им ја довериле својата приватност на некој начин на нив. А тие ја изневериле нашата доверба, овозможувајќи некој неовластено тек така да влегува во нашите комуникации. И тој аспект не е да се исклучи. Денеска кога доаѓа се одеднаш компресирано, си ги поставуваме многу од важните прашања секој лично, колку можел да биде загрозен и колку бил жртва на ваквото однесување на управата за безбедност и контраразузнавање. Но не видовме таков интерес на јавноста кога се менуваа законите, кога неколку пратеници на опозицијата беа единствените тивки, не велам тивки, туку во шумата на поддржувачи, паднаа во сенка со нивните предупредувања дека ова е отварање на вратата на големиот брат. Денеска секој од телекомуникацијските оператори ќе ви рече дека законот е толку лабаво поставен што можеше да отиде дури и до оваа граница да бидат однесени и физички системите за контрола, за да да не се губело време како вие се дојавувате со операторите и колку во досието оставате трага што сте правеле со коминтентите кои имаат договор со операторите. Ете тоа е невнимателноста кога градите законски пирамиди низ кои подосна може да се протне скоро се. Ете што да кажа, само малку извинете. Да се каже невнимателност не е невнимателност, мислам дека тоа многу силно обмислено зашто така да се направи, да се постави законската регулатива, токму за да се има моќта неприкосновено да се прави ваква хаварија, да се прави. Не, намерите се јасни, не го зборувам за јасно. Меѓутоа првите на јавноста која од индициите првите индиции дека нешто крупно се случува беше жестокиот отпор на измената на регулативата кога беше токму на оваа проблематика за следењето и каде да бидат и целиот тој процес да се редизајнира, да се излече тоа од УБК, од туку да дојде на условно речено во цивилниот сектор да дојде. Жесток отпор имаше од владеачкото тогаш мнозинство и тоа вака луѓе кои може да ги препознаат нештата веќе беше силна индикација дека нешто се случува таму во позадината. Имате да додате уште за това? Токму тоа, дека животот секогаш испоставува фактура. Ние сега плаќаме фактурата на таа небудност кога дозволивме како општество да се измени регулативата, да сега УБК нема обврска на операторот да му ја достави судската наредба за прислушкување. Сега тоа е оставено да УБК му каже на операторот отвориме ги линковите на тие броеви, јас имам судска наредба и тогаш процедурата е завршена. Вечерва немаме време, но тој што сака да погледне во документацијата ќе пронајде говор на пратеникот Јани Макрадули, во кој дури Орвеловски се е нацртано што ќе се случува. Тоа е дискусија на пратеник кога во парламентарната сала се расправа за законот. Една компарација, Оливер. Во комунизмот беше апсолутно забрането прислушкување. Се прислушкуваше, меѓутоа со закон беше забрането. Подосна се дозволи во многу ограничен број случаи. Па подосна се регулираше со судска наредба под контрола и сето тоа е во ред. Например, Швајцарија деновиве им дозволи на нејзините безбедносни служби поголем пристап до средствата за комуникации, имајќи луѓето доверба во нивните службеници дека тоа нема да го злоупотребат. Меѓутоа, кај нас ние не дозволивме де факто, практично како општество, немаше доволно добра расправа за ова и не ни беше презентирано, додуше и ние не бевме доволно будни да дозволиме да се случи 22.000 луѓе најмалку да бидат постојано под прислушкување. И ја плативме цената на таа наша небудност. Кога го спомнавте ова за прислушкувањето, братот на Јани Макрадули е професорот кој го прави вештачењето за големото во 2001. Тоа е толку убаво нацртано и лаик ќе свати како се прислушкувало и не само мобилните оператори, тука и фиксната телефонија. Во тој период, значи, и илјадници телефони од фиксната, ако мислиме дека само се прислушува мобилната телефонија. Но и овие закони се донесоа во летен период, во фаза кога имавте по 100 закони на една седница донесени и каде што во последниве години ниту еден закон не бил ставен на јавна расправа. Може би одредени вакви дебати биле само капка во морето или доколку некој реагирал надвор од било која
процедура, освен собранието каде што пратениците можеле. Која дебата била отворена за било кој од нас, од вас, од било кого да го предвидеше ова, или ако го предвидеше, што можеше да санкционира? Затворајќи го овој блок на темата УБК, сакам само дополнително од вас Димовски коментар. Кога отпочна всушност синоќа војната со пресконференции СЈО, па веднаш после нив Чавков и Андонов, отсуствуваше некако и беше повеќе од јасно дека министерот Спасовски малку стои по настрана. Како што продолжи денешниот ден, стана повеќе од јасно дека таму е веројатно проценката дека нема да дозволат тоа да се врати на колосекот на партиска битка СДСМ, ВМРО, ДПМН, затоа што онака или како и да е, ние сме во некаков предизборен период. Во таа смисла, сметате ли дека министерот Оливер Спасовски пропушти да превземе одредени мерки кои се во негова ингеренција, иако негови поранешни колеги го повикуваа дека тој е должен да ги обезбеди судските наредби и доколку некој тоа го попречува, вклучително и директорот на јавната безбедност, тој има ингеренции и да апси. Ова прашање за кое сега говориме беше најпоставуваното синоќа барем на социјалните мрежи. И навистина таква рашомонијада во ситуација кога има министер во министерството, дополнителниот заменски министер, кој јасно е предвидено дека има ингеренции само околу изборите, да се појавува и да држи пресконференции во 2 часот по полноќ е навистина лудо. Едно, тоа што Оливер како министер го дозволи, а второ, тоа што била формирана само комисија од негова страна за која ние слушнавме вчера или евентуално нешто денеска. Во таква ситуација, министерот за внатрешни работи, независно од која политичка опција, требаше барем да излезе да ги објасни процедурите, што направило Министерството за внатрешни работи во конкретниот предмет, па дури и утринското затворање на капијата. Мене навистина ме интересира дали Чавков направил проценка дека Катица Јанева и низините обвинители се опасност за управата за безбедност, дали управата донела таква наредба или едноставно и Оливер се согласил со тоа што да не им биде дозволен влез, бидејќи зборуваме за главната капија, тие стоеле, замислете сликата, државни обвинители кои доаѓаат со судски налог и стојат и викаат: "Аман, отворете ни ја вратава, сакаме да го видиме вашиот криминал." Тоа е перверзија. Дефинитивно Оливер Спасовски со вчерашната барем нереакција и денешното непојавување можеби звучиме лаичко. Тука има кривично дело. Требаше да неизвршување на судска одлука. Не спречување лице, службено лице во вршење службено дејство, тука има кривично дело неизвршување на судска одлука. Сите овие обструкции навлегуваат во елементите на тоа кривично дело и СЈО веќе почнува да отвара регистар еден каде што ќе се евидентираат сите попречувања и јас сум за тоа и тоа е општ став таму дека сите лица кои што на било кој начин го попречуваат СЈО, сите попречувања ќе бидат евидентирани, од тој регистар подоцна ќе се види што представува кривично дело. Специјалното јавно обвинителство поднесе барање за казни за директорот на управата за безбедност и контраразузнавање. Нас не ни е баш сосема јасно колку тој де факто попречувал, бидејќи од она што можевме да го видиме во јавност, всушност клучниот човек кој што и самиот себе се промовираше во тој момент како заштитник на безбедносниот систем е всушност директорот на Бирото за јавна безбедност Чавков. Казната се однесува на недавањето информации по барањето од март до сега. За тоа се однесува казната. Но како и да е тој одговорно лице во управата, ако вие сте овде одговорни вечерва, без оглед дали вие ќе викнете 10 луѓе од надвор и нас вечерва ќе не претепаат или не знам што, вие ја превземате одговорноста бидејќи вие сте не викнале, вие сте застанале, тој потпишува. Не е Чавков, не е Оливер Андонов, он може да викне таму и цел оркестар трубачи, па да ги попречува на таков начин да не може да работат. Затоа имаме одговорно лице на управата кој одговара и по закон и по се што следува. Се знае кој одговара прекршочно, кој кривично. Така да тоа е тој. Од екстремот и советите синоќа дека министерот Спасовски конечно ќе треба да си ја земе во своји раце сопствената работа и да прави посериозни проценки околу тоа што му се случува во министерството. До вечерва не слушнавме вклучително и дали министерот Спасовски, да речеме, утринава одржа вонреден колегиум во Министерството за внатрешни работи, што предпоставувам од настаните ноќеска ќе требаше да биде некоја прва блага или нормална реакција на министерството во кое меѓу себе барем елементарно ќе договорат или ќе поразговараат
кој во ваква ситуација како мора да постапува во рамките на Министерството, доколку тоа е можно. Паралела со 99-2000 година, кога СВР Велес и тогашниот началник упадна во топилницата, каде што се одржува собрание, па имате паралелно собрание, па кој сака да превземе, и нас новинарите не спречи, меѓу другото, кој влеговме на покана на раководството на топилницата и спречи други луѓе. Павле Трајанов, кој вчера го повика Оливер Спасовски да се изврши својата должност, тогаш веднаш го разреши началникот на СВР Велес. Тоа е СВР која ги покрива до Гевгелија, значи станува збор за цел Повардарски регион, и веднаш назначи нов, така наречен, ајде да кажеме, стечаен управник кој беше пратен од Скопје да ги превземе работите во Велес. Тоа требаше да го направи во најмала рака и Оливер Спасовски вчера, барем во тие ингеренции каде што може. А не да имаме вакви 2 дена објаснувања, да влегуваат обвинителите, да ги викаат медиумите во 2, замислете ситуацијата, мислите војна се случило. Одлично ова што додавате во рамките на тие ингеренции што ги има, ама ние забораваме дека во политички процес и политички договори на маса, на тој начин се опишани и лимитирани ингеренциите и толку многу комплицирана шемата во Министерството за внатрешни работи, што случувањето од синоќа потврдуваат колку е гнило кога правите безсмислени политички договори, кога тоа ви изгледа дека е неопходно само да покриете некакви 100 дена, 100 дена до 100 дена дека нема ингеренции, па и тоа би било логично објаснување за јавност. Овде правиме пауза, уште една за реклами. Господине Малиновски, вие се занимававте први, така да речем, со ревизија и дзиркање во некои од објектите од Скопје 2014, кои всушност беа надлежност на Општина Центар или беа финансирани од Општината Центар. Денеска прв пат од обвинителката Фатиме Фетаи слушаме за директен предмет за кој што е отворена истрага, повторно почнува на Т, тендери се однесува на музеот на ВМРО. Првите коментари се ситно, а знаеме дека тоа во Скопје 2014 е всушност можеби најголемата пералница на пари. Тешко ли да се стигне, имавте искуство како требаше да проверувате безброј работи, до вистинските одговори, или толку добро е замаскиран целиот процес, зборувам сега веќе во оставени траги и харти, да ќе биде прилично тешко, да не речам невозможно, да се откријат вистинските игри, ако имаме во предвид дека се што се телефонски разговори, како што вели мистирката Канчевска-Милевска, Фатиме Фетаи има рекла, казала и трачарење во своето обвинение, велам, доколку телефонските разговори се уште во однос на ингеренциите на СЈО се сметаат само како индици, никогаш сами по себе нема да бидат доказ. Знаете што има сличност, има допирни точки, меѓутоа има и голема разлика помеѓу тоа што СЈО го денес го објави на пресконференција и тоа што ние го правевме како ревизија во Општина Центар. Додуша, исти се парите и во Центар што беа потрошени парите беа од култура само преку Општината. Општината само го менаџираше реализацијата, реализираше на поставување на спомениците. Во што е разликата? Разликата е во тоа што кога влеговме ние да правиме ревизијата, не бевме притиснати нити со време, значи можевме покомотно да влеземе, да побараме еден тендер, друг, трет, цела процедура, навистина многу време се потроши таму во Општината и имавме можности да дојдеме до податоците кои за нас беа релевантни при изнесувањето на завршниот заклучок. За разлика од сега, вие гледате колку лимитирано, ако влезете на брзинка во Министерството, па треба точно да знаете каде има што, за да го обезбедите како доказ и од тоа да изградите фактичка состојба која може да резултира понатаму. Јас, ако се имал истиот приод на реализација на капиталните објекти кои оделе преку Министерството за култура, што се изградени како музејот, театарот и така натака, ако го имале истиот приод како што се реализирале оние од Општина Центар што ги гледавме со спомениците, јас мислам дека во некој идно време косата ќе ни се крене од злоупотребите кои се правени. Зошто? Ова што го велите вие ситно, нас ни беше кажано кога излеговме со извештајот и кога рековме само за леење на спомениците, значи она што значи ставање во бронза или изработка во Италија, биле
злоупотребени, што би рекле повеќе наплатени или некому исплатени 8 милиони евра. Значи, од потрошени 14, 8 проневерени или злоупотребени. Тоа математички беше искажано. Има еден однос на јавноста дека... Имате политичката елита која беше загрозена од прозвана со тој извештај, вели, па таму рекоа дека има 500 милиона украдени, а сега само 8 милиона биле украдени. Пазете, само 8 милиона. Ние веќе станавме... Има некакви перверзни мерки, да, ние сме веќе резистентни на бројките. Кај нас 8 милиони евра стана незначителна обштествена опасност, за жал. Тоа што би требало да биде 1 денар. Во најсиромашната земја во Европа не се разговара за 8 милиони проневерени. Тоа е овој случај денеска. 1 милион евра и многу луѓе велат тоа е ситно. Па јас бев во Полска пред извесен период кога еден министер наплатил 8.000 евра повеќе средства за патни трошоци, го раскина јавноста. Го раскина, мораше да поднесе оставка заради тоа што 8.000 евра повеќе патни трошоци наплатил. Една Силвана Бонева наплатува по 24-25.000 евра, таму веќе никој не се вознемирува. 8 милиони евра излегува само. Денеска излегува 1 милион евра ситно. Тоа само го покажува дното на кое што сме стигнали. Вчера ревизорскиот извештај одеше по медиуми за Министерството за образование. За угостителски услуги 80 и кусур илјади евра потрошени онака. Не се знае каде што. И тоа никому ништо. Значи немате институција која одма тоа ќе го земе, ќе го сработи, ќе го процесуира и така натака. Перцепциите се важни, посебно во предизборен период, кога повеќе од јасно е дека нема да има судски пресуди кои по дефиницијата правниот одговор ќе влијае на впечатокот или одлуката на граѓаните за гласање. Очигледно дека перцепцијата ќе влијае и затоа денеска имавме безброј пресконференции во кои сите се обидуваа да ја кажат својата вистина. Она што падна потполно во сенка, а веројатно прави сега малку поинаква математика, е пресконференцијата на министерот за здравство. Тој многу сериозно ја најави главната капитална инвестиција, која ќе чини 70 милиони, која ќе значи збогување со комунистичкиот модел на клиники поврзани меѓу себе со ходничиња, улици, ќе биде супер модерен. Вели дека целиот проект ќе чини 70 милиони евра. Тоа е 1/10 од тоа колку не чинеше Скопје 2014. Дали, Саше, како јавност сме подготвени да ги разбираме тие разлики 1:10, нека звучат дури и прилично партизански? Дај Боже Никола Тодоров нека го изгради тој клинички центар за кој се зборува со години. Јас поминав 2 месеци да не објаснувам во клиника и навистина многу ќе ми значи. Меѓутоа, за овие споредби, кога сега ги зборуваме, ако едно панорамско тркало е 16-17 милиони, ако еден лаф е 2-4 милиони, само треба обичниот човек со кого разговараме, треба да го прашаме вака, ако не е нескромно, колку денари имате во джеп денеска? Еве, да кажеме, јас имам, не знам, 200 евра во джеп во моментов. И да направиме споредба, моите 200 евра или мојата плата од 1000 евра, колку лавови се направени со тоа. Само така можеме да ги убедиме луѓето дека тоа што е направено вреди многу повеќе и дека никој со просечна и обична плата овде не може 10 години да заработи за да извади еден лав, а да не зборуваме повеќе. Само така, меѓутоа за жал, формата во која ние денеска работиме како новинари, ниту некој може да ја перцепира така, бидејќи во морето на пресконференција кој денеска го спомнавте, никој не се бавеше и со тие детали. Овој ситен тендер кој излегува со музеот на ВМРО, јас гледаме на добра светла страна. Таму во тој разговор кој го спомнува обвинителката се вели дека однапред му е кажано дека ти ќе добиеш набавката, тие ќе бидат цените и така натаму. Значи тој сведок претпоставувам дека ќе каже од тие пари требаше толку да вратам, дали е тоа 30, 20, 50%. Зошто инако некоја министерка, министер, премиер и директор би завршувала работа но завршил работа на некој си бетонот штип или нека се вика XY фирма и така натаму. Само на тој начин ќе ги видиме парите кои се испумпани доколку добиеме барем 1-2 сведоци во големите градителски објекти во Скопје 2014. Благодарам што вечерва бевте мои гости. Ова е терминот за топ тема. Останете на фреквенцијата на Телма. Се гледаме повторно од понеделник. Пријатно.